Народот говори за сето она што се случуваше во изминатите 30 години и бара промени, време е да се стави крај на сето ова што се случува. Посебно во делот во борба со корупција, каде што граѓаните најповеќе реагираат, во делот на правдата, неквалитетно здравство, неквалитетно образование и многу други работи што ја чинат нашата држава да бидат граѓаните незадоволни, а младите се повеќе да бараат излез од оваа држава. На народот му треба надеж, му требаат промени, но му треба и позитива, да види дека сме различни. Доста беа црнива, доста беа црни сценарија последниве 7 години. Видовме дека овие што се на вас ниту работат, ниту мислат добро за Македонија. Затоа, ние во нашата програма предвидуваме многу проекти. Предвидуваме зголемени пензии, уште во првата година за 5000 денари за сите пензионери линарно. Но исто така, повисоки плати, подобар здравствен систем. Од оваа точка, враќање назад нема. Бидејќи сега, откако темелот се постави, време е за подобро и за повеќе. Тоа значи имплементирање на европските стандарди во сите сегменти на живење. Повеќе пари, повеќе и подобар животен стандард, повеќе инвестиции, подобра инфраструктура, едноставно повеќе за сите.